Во најновата епизода на вчерашни ќе гледате, Ланчо ќе се обиде да добие одговор од прашањата кои што ги мачат земјоделците. Вчерашни открива. Кои се актуелните пазарења во Македонија? Во недела... За Кузман кажа, за Кузман. А, да, и Кузман ќе истражува за загадениот воздух од Косово кој што дошол директно во општина Карпуш. Гледате вчерашни во недела, 19:10. Вчерашни новости. Чекор за ците.